Последнава случка што се случи во градскиов парк Скопје беше месецов, 15 мај. Јас си се шетав со мојот дочак, влегов на кај оваа ливада и догледав целосно гол маж, соблечен, како мастурбира. Кога ме виде, избега. Нормално, јас се јавив во полиција. Им кажав дека не е ова единствен случај, дека скоро секој ден веќе среќавам мажи во парков што мастурбираат, се кријат зад грмушки, демнат, гледаат во девојки, во парови што седат. Исто така, некогаш се случува и на Летниковец, кога ќе седнам на клупа да пијам кафе, карши мене ќе седне, почнува да се допира доле. Значи, било каде, мислам, во парков, каде и да седнам, веќе не се осеќам безбедна и се јавува доста голем револт кај мене, што решив конечно да го пријавам тоа и да го кренам својот глас, бидејќи не е нешто што треба да се третира како нормална појава, бидејќи не е нормално, овие се настрани луѓе и треба да се реагира.